Почитувани гледачи, добро утро. Утринска емисија на Слободен печат. Кому се му следува образовен, а кому личен асистент? Кој ги плаќа личните асистенти? Кога е вистинското време одредено дете да добие личен асистент? Дали следува и во основно и во средно образование? Меѓутоа и која е потребата од психолошка поддршка на тие деца. Утрово наши ваш гостин, господинот Никола Дуковски, од себе служувалка, Гелштат психолог. Добро утро. Ви благодарам добро, што ја прифативте поканата за Слободен печат. Ви благодарам. Најавив дел од темите на кој што ќе позборуваме, се крена фама на почетокот на школската година некаде септември, беа практично прекинати договорите на личните и образовните асистенти. Меѓутоа, иве да им објасниме на гледачите која е разликата меѓу личен и образовен асистент и кога детето, кој практично одредува дали детето ќе добие личен или образовен асистент. Така. Во однос на разликата, првично ќе почнам на образовен и личен асистент. Она која што треба да го поседува образовниот асистент е високо образование од профилите на специјален едукатор или рехабилитатор, од обштествените науки, педагог, психолог, предметен наставник или наставник со завршена на педагошка академија. Бидејќи прави адаптација на содржината или индивидуален образовен план на ученикот. Заедно нели со стручната служба и со наставниците кои што се тој всушност образовниот асистент го спроведува и е на некој начин директен тутор на учениците кои што имаат потешкоти. Извини, ке те прекинам овде, значи не станува збор за образовниот асистент, може да биде асистент на повеќе ученици во едно одделение. Да, по закон може на три ученици, со тоа што на некој начин може да дава асистенција на целото одделение на кое што припаѓа, како индиректна поддршка на наставникот во наставата. Кога станува збор за личен асистент? Личниот асистент не сум премногу информиран, бидејќи некако секогаш е тесна разликата измеѓу личен и образовен асистент, бидејќи образовниот асистент дава лична асистенција доколку децето не може да ги задоволува хигиенските потреби, зависно од функционалноста. Доделувањето е преку меѓународната класификација за функционалност, тоа е скратено МКФ, кое што некако системски се чека повеќе време за да се добие одобрение за првично за класификација, а потоа и да стигнат и документите. И тука знае да има некој јас или прекин во однос на спроведување на функцијата образовен асистент. Првично, како што беше поставено, бидејќи ние припаѓаме под Министерство за образование и сме вработени во ресурсните центри, училишта за посебни потреби со ресурсен центар и тие директно не распоредуваат по училиштата каде што има потреба, односно ни влегуваме како стручни соработници. Се, во делот, како што беше првично поставено 2021 година, на еден ученик може да му следува и личен и образовен асистент, секако со примарен фокус на образовен асистент во школската установа, во образовната установа, а во понатамошниот период, во смисла после школа, за испраќање или за домашните потреби, следува и личен асистент. Кој ве плаќа, кој ве ангажира, бидејќи вие работите практично две работни места, вие сте и образовен асистент, меѓутоа сте и психолог, малку подоцна за тоа. Подпишувате договор со Министерство, со Обштина, со училиште? Да, директно го подпишуваме со ресурсните центри, како вработени во ресурсните центри. Годинава 800 не има. Мислам дека зборуваме за цела Македонија, така? Да, на ниво на цела Македонија. Има повеќе ресурсни центри низ градовите, во смисла тука се во Скопје Златан Сремец, каде што јас сум вработен, Иднина, а во другите градови нели има и во Велес, Мара Овчарска, во Битола е Климент Охридски. И уште не можам да се сетам кој беше, петмесечни се ресурсни центри, но ние сме директно вработени таму и на некој начин не координираат од не на некој начин туку не координираат од ресурсните центри. Таму праќаме извештаи, а не плаќа Министерството за образование преку ресурсните центри. Спомна во моментов сте 800. Дали таа бројка ја задоволува потребата од лични образовни асистенти кај децата со посебни потреби? По моја евиденција не целосно.
и по тоа што го слушам, нели, од чести дослух со, со наставниците и со родителите, мислам дека има потреба за повеќе асистенти. Дори ние имавме и како асистенти предлог да припаѓаме на одделението, да има по еден асистент на, на две одделенија, но тоа за сега е тешко изводливо и на некој начин да не бидат децата, да не бидеме робови на децата, туку може би не е соодветен термин, но на некој начин да не им служиме и друга, од друга страна да не ги врбуваме за да целосно бидат зависни од нас, туку да имаат ширина, а примарниот фокус да биде во нас, во нив. Така што она што е значајно во, во овој момент е да инклузијата зазема чекор, но и да се да бидеме трпеливи, бидејќи секако тоа оди постепено и пополека, бројката на ученици расти со, со расте со, по, со посебни потреби, а асистентите некако пополека и, и тие растат. Има до родителите една информација, доколку има дете на кое што му е потребен образовен или личен асистент, која е постапката за да стигна до него? Бидејќи постојано имаме родители кои што се жалат дека нема доволен број, дека не знаат како да стигнат до личен асистент кој што му е потребен или образовен за своето дете, па многу често и родителите се во училишните клупи и се тие практично образовни асистенти додека ја следат наставата децата кои што имаат потреба од вакво нешто. Да, многу е значајно првично да закажат термин во МКФ, скратеницата од меѓународната класификација, тоа да биде навремено, бидејќи тоа е релевантен документ преку кој што единствен преку кој што се добива образовниот асистент, веројатно е така и за личниот, не можам со сигурност да тврдам. Така, зборуваме за она што вие го работите за образовниот. Да, и преку тоа и преку ресурсните центри ќе биде доделен образовниот асистент. Процедурата не е тешка, но на некој начин е комплексна со самиот начин на чекање и со самата делегација на, на асистентите, така што се бара и мобилност од родителите да сами отстапуваат, за жал, бидејќи некако на ниво на општество ние не можеме да ги обслужиме доволно добро и да ги изгрижиме. Едно дете, доколку тргнува во основно образование, нели го почнува своето образование 9 годишно, дали еден асистент го обслужува, ајде да го потребам тој збор, во првите 4-5 години или секоја година се менува, бидејќи сепак има деца кои што се навикнуваат на одредена личност, па тешко е подоцна прилагодувањето на друг. Каква ни е тука законската регулатива и праксата која што е на терен? Да. Се уште нема некоја рамка која што е точно од тогаш до тогаш асистентот. Дел од работите лепдат и природно е да лепдат се додека се пробува и додека се види кој е начинот на кој што функционира соодветно. Но од друга страна, да, оние кои што најмногу трпат се децата и родителите на, на децата со потешкоти. Тука за асистентот, нели, тој се прилагодува на ситуацијата таква како што е, бидејќи е професионалец, бидејќи го има моментот на адаптибилност, како во возрастно лице првично тренувајќи, но позицијата на немој е најмногу кај родителите и најмногу кај децата, бидејќи се прилагодуваат скоро секоја година на, на некој нов асистент, на негови правила, бидејќи во оваа работа на еден начин и покрај тоа што има некои насоки во голема мера, асистентот ја одредува насоката или правилата како ќе се одвива едукацискиот образовниот процес. Така што во оваа ситуација е многу значајно да има барем одредена доза на континуитет, ќе кажам, бидејќи честите промени знаат да направат кај децата нетрпеливост, неприфаќање на целата средина, не само некомфорт, туку и огромна несигурност. Значи, практично од почетокот на школската година, ако те разбрав добро, не значи, не знае практично ни родителот ни детето дали ќе биде истиот образовен асистент или ќе добие нов. И ова ја го пролонгира на некој начин образовниот процес, бидејќи септември го губите на прилагодување еден на друг. Да, не секогаш, но се случува и да е така. И затоа е значајно на некој начин промените
иако некогаш мора да постојат и се добри и за детето, да не так влезе во истиот шаблон, во истата механика на која што навикнала, е многу значење да се припремени, да има некоја подготовка или најава за се до тоа. Вие работите и како психолог. Дел сте од себе служувалка, Гелштат психолог. Да позборуваме малку околу другата ваша професија или примарната практично професија. Кога е вистинското време едно дете да се, да се јави кај психолог, ако можам така да кажам, и кој е првиот тригер, дали е родителот, дали е образовниот процес, и кој ви е најмалиот пациент, ајде да го наречаме така? Да, ќе почнам од крајот. Јас работам со деца над 7 години, бидејќи предходно, пред таа возраст, некако децата се само фигура на односите кои што се случуваат внатре во семејството или најчесто помеѓу родителите. Со тоа што од 7 годишна возраст веќе се справува и со своји работи на еден начин кажано, со средината која што е школска, со дел од психичките процеси кои што поминале низ него, и секако секогаш е вклучено и семејството, и на еден начин не може да биде изоставено, ради што мора да се согледаат кој како е поставен према детето, кој родител како е поставен према детето и како детето е поставено во семејната средина и што е она што на вистина суштински му треба на детето. Бидејќи, во голема мера родителството, јас не сум родител, но многу струко го разгледувам тоа, е насочено да, да ги задоволува потребите на детето, бидејќи се необходни, но се испушта моментот на емоционална состојба или на она што детето сака, каде што сака да се реализира во рамките на, на возраста. Кога е соодветно да се јават, да побараат помош, секогаш тоа го правиме со родителите, без исклучок, бидејќи тие се директни застапници на, на децата до таа возраст од 18 години. И соодветно е да се јават се до тогаш додека нема сакаат да видат една друга перспектива, една необјективна перспектива, да го, да ја согледаат сето она што им се случува во простор кој што на некој начин ќе биде природен, непристрасен и отворен за да се појави се она кое што се појавува и во домашната средина, и затоа и самите работни атмосфери ни се такви да даваат една природна атмосфера, и знаете, родителите се срамат да од тоа што излегло на сесијата, но тоа е показател дека детето се чувствувало доволно комодно за да го пројави, да го изрази сето тоа што го носело од дома. И јас секогаш им велам, подобро нека излези тука па за да го третираме, одошто вие дома да, да се запрашувате и да пробувате нешто кое што може би не е соодветно. Постои ли стигма, бидејќи до пред 10-тина години многу малку од децата се носеа на психолози, психијатри, ајде да кажам, прво психијатарот како лекар, па потоа и психологот кој што со зборување го лекува проблемот на некој начин. Дали се надмина оваа стигма во последниве неколку години? Во приватната институција би ја рекол, веќе нема таа стигма, бидејќи секогаш се јавуваат по препорака, по видена помош која што е презентирана или рекламирана, би рекол. Кај родителите не постои по моето искуство, бидејќи некако бараат уште еден начин на кој што можат да бидат поддржани тие, а и самото дете, и тој природен страв кај родителите е многу здрав и значаен, да видат дека тоа не е немој, тоа не е предавање, дека еве јас не знам да се справам, па еве ви го вадам вас детето, туку е еден начин на сакам да видам и од друг аспект, сакам да видам и од професионален аспект што е тоа што ни прави за задршки, му прави на моето дете за задршки. И повеќе не би рекол стигма, туку повеќе стравот од непознатото е кај децата, барем вона со кое што се соочувам јас.
бидејќи секако ти не знаеш што значи психолог и не може да им се објасни информативно, туку значење да го доживеат. Многу е значење првото искуство што го имаат, бидејќи понатаму сигурно ќе се појави некоја потреба да се да посетат психолог, бидејќи сите други советодавни дејности се намалени во живењето и некако се сведивме на овој тип на сослушување на самите себе и релација преку разговор со друг. Што вели вашето искуство? Кои се најголемите проблеми кои што се јавуваат кај нашите најмлади? Дали е тоа булингот, дали е тоа проблем во семејството, бидејќи се почести се разводите, се почесто во училиште имаат исмејување, тепачки. Што е тоа кое што е приоритетно во психологијата кај децата? Кој што им прави проблем практично во секојдневниот живот? Да. За жал не можам да генерализирам, бидејќи баш секој случај кој што, со кој што работам, со драго срце, некако го гледам како индивидуален случај. Тоа во психотерапијата се вика феноменологија и баш и мене така ми се поделени. Така. И ако пробам да обобштам, мислам дека би влегол во... Не мислев обобштување, него мислев кој... Што е тоа што е приоритет? Дали е тоа булинго, дали семејните проблеми или може би комбинација меѓу двете? Да, многу често е комбинација. Бидејќи оно што се случува во средината, ако е згрижено соодветно дома, може да биде и презгрижено. Па таа презгриженост не е доволно стимулативна. Она што се случува дома, ако е соодветно изнесено надвор, колку што се може во соодветната возраст, може да биде збунувачки, бидејќи не наидува на одобрување. Во детската возраст се уште постои еден егоцентризам каде што само мене ми се случува ова и кога ќе биде видено во психолошката сесија, во психотерапевската сеанса, е самото разлевање и опуштање на детето дека ова што ми се случува не е толку страшно, е првиот момент на влегување. Инаку, како проблематики, буквално не можам да издвојам ништо специфично, бидејќи некако и мојата призма е да не гледам низ проблемот, туку да гледам низ она која што може да се придонесе, она која што може да се поддржи и она која што, за која што може да се најде третман или так, начин на исцелување. И за крај на интервјуто, темата е премногу широка, можеме да зборуваме уште цел час, сигурно. Една препорака и до родителите, и до децата. Родителите се свесни за проблемот кој што им се случува, меѓутоа еве и до децата. Доколку имаат проблем, не се сите деца, нели имаме тука работите до 18 години, тоа се веќе и тинејџери, и адолесценти. Така да, една препорака дека психологот не е нешто страшно, дека треба да се посети и каде може да ве најдат. Да. Препорака е таа, особено во тој период адолесценски од 10, би рекол, до 20 години, е многу значајно да детето и младичот биде сослушан од некој кој што нема да има критички став, кој што нема да има очекување од него или кој што нема да има суд врз тоа што го прави. Пораката е да бараат помош и да разговараат. Ние стоиме тука како и како себе служувалка и како индивидуално психолози кои што работиме низ државата за да ја дадеме таа помош. Оно што е тешко во овие ситуации е дека немаме некое покритие без разлика дали од плави картон или од било што, па не секој може да си го дозволи, да си ја дозволи сесијата. Но значајно да побарат, па ние знаеме како да им помогнеме и кога не можат да си дозволат. Така. Тоа беше Никола Дуковски во утринската емисија на Слободен печат. Вие, почитувани гледачи, останете со програмата на нашата телевизија, очекувајте го издавањето на Весникот и секако следете не на веб-порталот. Ви благодарам за вниманието.